Тежок судир во центарот на Штип. Две лица се повредени, а со асистенција на полицијата, прва помош на нив им пружаа останатите возачи. Ова, всушност, беше дел од симулација на сообраќајна несреќа, која ја организираа Црвениот крст и полицијата. Ние, како општинска организација, посебен акцент даваме во нашето работење на едукацијата за прва помош. Во нашите простории секојдневно се обучуваат лица, односно возачи за укажување на прва помош. Од доаѓањето на летната туристичка сезона, за жал, сообраќајните незгоди не се почести. Од тие причини, возачите, односно учесниците во сообраќајот, се должни да укажат прва помош на место на догодена сообраќајна незгода. Добар знак е што сите случајно сопрени возачи во ситуацијата се снајдоа брзо и добро. Само ми беше укажано на кратко, значи дека има сообраќајна незгода во која е потребно да се пружи помош. Сакав да постапам како што би требало да постапи и секој совесен граѓанин и возач кој што учествува во сообраќајот секојдневно. Јас сум Душко Прошев и оваа вежба е доста корисна како показна вежба за дека треба да се знае прва помош, да се укаже оти сега е показна вежба, ама некој пат нема да биде показна вежба и со некоја мала наша постапка ќе спасеме нечи живот. Денес сообраќајката во Штип беше симулација, но и поука дека зад воланот треба да се седнува внимателно. Ово беше дел на тоа во сообраќајот да има безбедност и да нема пиење во сообраќајот, да не возат пијани граѓаните. Тие за среќа успеа да ни дадат правилна помош. Поради ова, полицијата уште еднаш апелира. За возачите апелирам да ги почитуваат сообраќајните правила и доколку најдат на догодена сообраќајна незгода, правилно и успешно да ја укажат првата помош за спасување нечи живот. Инаку, укажувањето на прва помош на лице место е клучно за преживување на повредените. Оттука знаењето како тоа да се направи правилно е исклучително важно. Годишно во Штип курсеви по прва помош минуваат околу 400 лица, од кои најмалку 50 се на лична иницијатива.